Невработената лица се воведува во евиденцијата на Агенцијата за вработување во Центарот за вработување во местото каде што има постојано живеалиште. Потребно е да дојде лично и со себе да понесе важечка лична карта и диплома, односно сведителство за завршено образование. Доколку во меѓувреме, откога ќе се пријави невработеното лице, ќе стекне дополнително образование, постапката е иста, повторно треба да дојде лично, со важечка лична карта и да ја донесе новостекнатата диплома, односно новостекнатото уверение за завршено образование и на тој начин ќе се ажурираат неговите податоци во системот на Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија.